Разговаравме со Пројко за тоа кој би бил идеалниот почеток и мислам дека и тој се сложи дека една од антологиските стихови што ги напишал големиот Анте Поповски, неговата антологиска песна „Македонија“, која завршува со стиховите: „О, еве ја таа проста земја од грч и од чекање, што ги натера и ѕвездите да прошепотат на македонски, а никој не ја знае.“ И сега овие стихови се напишани пред 40, 45 години и навистина било така. И ова е вистинска шанса овој проект да докаже дека повеќе не е така. Интернационалните ѕвезди се вредни за почит, но македонските уметници, македонската култура се оние кои што го носат духот на една нација и сум исклучително горда и јас, но и целата влада што еве успеавме да влеземе во една ваква организација преку еден ваков проект каде што над 120 уметници, македонски уметници ќе бидат дел од, за мене, можеби најважниот проект во овој дел за 35 години независност на Република Македонија.